Целата постапка за избор на надзорот индицира на кроење на условите за конзорциумот воден од АРД, а од кој дел се е Птиса, која со одлука на владата е утврдено дека работела незаконски, Електра Солушен, која добива лиценца во сред јавен повик, и Евро Консалтинг на Бранимир Димитриевиќ, вмешан во меѓународната криминална шема кога го бараа ерменските власти. Ковачевски и Груби не само што го доделиле надзорот на АРД Инжиниринг, туку со тендерот е дефинирано дека фирма која ќе го извршува надзорот ќе биде и правен советник за трансакции. А со тоа АРД, како предводник на конзорциумот, покрај тоа што ќе врши надзор над изградбата која ќе врши изведувачот, туку добила ексклузивна можност да преговара со идниот изведувач и да го состави договорот помеѓу владата и изведувачот Бехтеленка, кој владата само треба да го усвои. Владата скрои таков тендер што на идниот надзор му даде можност да го состави договорот кој таа ќе го подпише со изведувачот, кога истиот тој надзор потоа треба да го контролира.